Депонијата која деновиве константно чади претставува сериозен проблем за населението, но и за службите кои се борат со нејзиното гасење и смирување, велат во комуналното јавно претпријатие Водовод. Имено гаснењето оди во отежнати услови, бидејќи длабоко во депонијата се наоѓа опасен метан и тоа во поголеми количини кои силно го поддржува согорувањето. Поради ваквата состојба, денеска градската депонија ја посетија градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов и директорот на комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани Иван Иванов. Непосредно по увидот, тие истакнаа дека од денеска е ангажирана специјализирана фирма за гасење ваков вид пожари и дека перманентно се работи на терен со цел нормализирање на состојбата. Повторно сме сведоци дека поради неодговорното однесување на поединци е предизвикан пожар во градската депонија. Веќе во текот на денешниот ден поднесовме пријава до Министерството за внатрешни работи, бидејќи имаме основано сомневање дека се работи за подметнување, односно пожарот е зафатен, е подметнат на повеќе места истовремено. Во текот на претходните неколку денови извршивме подготвителни активности заедно со механизацијата на комуналното јавно претпријатие Водовод, заедно со противпожарната бригада и еве веќе од денеска ангажиравме и специјална, специјализирана фирма за гасење на ваков вид на пожари. Почна тоа содејствување, меѓутоа, бидејќи се работи за специфично гориво, односно овде согорува метан, гаснењето ќе биде многу тешко и ги одзема многу човечки ресурси, многу енергија и многу средства. Апелираме до надлежните органи да го истражат случајот и да ваквите неодговорни граѓани кои што предизвикуваат пожари бидат изнесени пред лицето на правдата. Иако е познато дека главен проблем со градската депонија е човечкиот фактор, сепак и кочанскиот случај е уште еден поттик државата да го реализира проектот со регионалната депонија кај Мечкуевци, со која ќе се решат повеќе проблеми околу управувањето со отпадот, во согласност со европските стандарди. Меѓутоа, поради неизвесноста дали и кога ќе се реализира сето тоа, на одговорните во КЈП Водовод им преостанува да ги превземат сите можни мерки да се реши проблемот кој со децении ги иритира граѓаните на општина Кочани.